Веќе 20 години како се врти една иста мелница. Се постојано се врти во круг, несреќи, зулуми, и откако ни ги земаа парите и ни ја испија крвта, сега сигурно се подготвуваат да ни ја одземат и душата. Тоа е свирепата и мрачна држава на Абдул Хамид. Е, османлии, виновник за крвта што ќе протече е Абдул Хамид. Што велиш, брат? Да, добро е, брате. Многу убаво напишано. Благодарам. А сега што ќе правиме? Овие ќе ги наредиме едно по едно? Да, така е. Е, ќе биде малку тешко. Така е, ќе биде тешко, ама ќе научиме, брате. Така е. Така е. Првата етапа ќе биде тешка. Отворете! Реков, отворете. Да? Имаме наредба за претрес. Каква наредба? Од господинот Абдул. Дали знаеш ти, војнику, кој стои пред тебе? Јас сум стариот кајмакам на Песочан. Како се осмелувате да ме претресувате? Ама наредбата е таква. Војнику! Господине Дилавер, разбирам дека не ви е пријатна состојбата, но имаме наредба од господинот Абдул да ги претресеме сите куки. Ние не сме овластени да ви простиме. Ме разбирате? Разбирам. Тогаш? Повелете. Куќата на кајмакам одлично, јас ја претресам. Вие чекајте пред врата. Дадо, Хатиќе, примена ли е? Така рече, тетка Бидија, така рече. Ние ќе бидеме тетки. Тетки ќе станеме, бе. Да, две мали тетки. Ставивте ли перница на грбот на Хатиќе? Ставивме, мајко. Е, добро. Ама не сте и ставиле под нозете? Е, како да и ставиме под нозе? Еве вака. Седи, Хатиќе. Кога ќе разбере Рамис, многу ќе се израдува. А брат ми сигурно ќе спобудали од радост. Така, така. Хатиќе. Моја мамо. Ох, моја убава керко, моја бела керко. Види, што ќе ти кажам. Вечерва, дојдете на вечера кај нас. Јас, за време на вечерата, ќе му кажам на Рамис Ефенди. Добро, мамо, добро. Ајде, јас да тргнам, Фатмичке. Овој убав фабер ќе го раширам по цело село. Аман, немој да остане покуса. Аман, аман. Аман, господјо Бедија, немој да слушне некој пред да слушне Рамис Ефенди. И Хасан да не слушне. Така е, така е, и Хасан да не слушне, така е. Добро ли? Е, може. Не знам како ќе издржам, мама. Ќе ги стегнам забите, ќе сапнам муцката. Ај, отидов. Колку ќе издржиш, толку да се жива, господјо Бедија. Е, таман бе, душо, ајде. Е, господјо Бедија, срамота е, ама да те прашам. Ти зошто дојде денес кај нас, а? Ама, јас заборавив, денес сум цело шашартисана. Види, вашиот намик. Што му се случило на намик? Ти, како што посака, се видов со неговата мајка. Со мајката на невреста. Жената може, вели, момчето е убаво, вели. И Рамис Ефенди, ако сериозно има намера, да се видиме, вели. Така ли рече? Точно така, вели. Сега веќе ти направи муабет со Рамис Ефенди, нека поразговара со момче. Добро, ќе му кажам. Не грижи се, господјо Бедија, не грижи се.
Стегни ги забите. Затвори ја устата, господјо Бедија. Издржи. Ярно. Ајде, ајде, ајде. Дај Боже да издржи. Дај Боже. Ајде, ајде. Отиде. Керко, Керко. А вие теткички ли сте, а? Чисто е. Преварајте ги другите. Значи, господин Абдул дал наредба да се претрсат сите куќи во Песочан, а? Така е. На сите патишта што водат и излегуваат од градот, има страша. Свесен е дека тешко е да се изнесе така машината. И затоа претпоставува дека се наоѓа тука некаде. Да, точно. Ама пак лесно поминавме, брате. Да не беше командирот Джезми, неќе можевме да се спасиме. Не може да се каже дека во цело сме се спасили. Како... Зошто мислиш така? Абдул е еден итар човек. Штом ќе дознае дека не си го напуштил место, ово ќе се појави тука. Ха, точно. Во право си. Треба да најдеш некоја причина поради која не си можел да го напуштиш Песочен, Дилавер. Некоја причина? Како можам да најдам некоја причина, бе, брате? Скоро два месеца имат како ја напушти функцијата. Всушност, мене ми текна нешто. Што, кажи? Само едно нешто може да биде соодветно. Кажи, кажи, например? Залјубен си во девојка од Песочен. И си одлучил да се ожениш со неа. Ха? Па добро. Алекс. Ако те видам со девојка муслиманка, нема иш да биде убаво. Само да ти кажам, а ти... Здраво, Живо. Добар ден. Пријатна работа. Благодарам. Ова ли штала се продава? Да, Джабар ефенди. Ама има многу за поправање. Алку треба да се поправи. И ќе биде добро. Ова? Колку пари бара? Госпоѓа Бедија е собственичка. Госпоѓа Бедија? Да, стројничката Бедија. Ке ја кажам, па таа ќе ви каже колку пари бара. Кажи и вечер, дека ќе набидам. Добро. Ај се здрави. Довидување. Значи, господја Бедија, имала штала. Па, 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 па. Види тајар кој дојде, види. Дојде Рамис ефенди, столбот на мојата куќа. Радоста на Песочан. Пашата на млекарите, дојде тајар. Види, види, види тајар. Какви се овие зборови, Фатма? Мед ти тече од уста. Рамис ефенди. Што? Сакам да ти кажам нешто. А, кажи, кажи. Е, не може, не ти кажувам. Сакам да ти кажам нешто, рече. Јас кажи ти реков, ти ми викаш не може. Зошто не ми кажуваш? Каде си бе, а? Сега не ти кажувам. За време на вечерата ќе ти кажам. Ќе ти кажам радосна вест. Молчи ме, тајар. Радосна вест? Аха. Е, каква радосна вест? Е, тоа не можам да ти кажам. Ке кажеш или нема да кажеш? Ти реков дека нема да ти кажам. Ке ти кажам за време на вечерата. Прво, сакам муштулок. Не го кажав ова? Го кажав или не го кажав? Ете, сега го кажав. А, Фатма, кажи, кажи. Рамис ефенди, ај погоди. Вечерва, кој ќе ни дојде на вечера, а? Кој ќе ни дојде? А, Хасан и Хатиќе. Е, од каде погоди? Ова ли е радосната вест? Е тоа не ти го кажувам. Може би така е. Фатма,
Па што има тука радосна вест? Секоја втора вечер доаѓаат, јадат, пијат, охо-хо. Ајде, ајде, ајде. Ајде, оди сега до шталата и врзи го ќамуш. Изми се и чекај да дојде вечерата. Ама реков прво, го сакам муш тулукот. Фатма, види, прво веста кажи ми ја, па после ќе ти дадам муштулук. Ти ветувам. Е, ќе ти кажам за време на вечерата. Ајде, ајде, ајде. Ај. Најдовте ли нешто, а? Не, господине. Ги проверивте сите куќи една по една? Да, ги проверивме. Клочувајќи и куќата на стариот Каймакам. Каймакам од Дилавер. Се уште ли е тука? Да, господине. Командире, Каймакам од Дилавер се уште е во градов, а? Да, господине. И неговата куќа претресовте, нели? Да, господине. Поради омразата кон маскираниот си ден е фрлаш воган, Димитри. Што зборуваш, бе ти? Ништо не можеме да преземеме пред да зборуваме со нашите луѓе таму. Вечерва ќе го нападнеме селото Фенерхан. Нема да оставиме камен до камен. И види, сите од куќата на млекарот, сакам да бидат мртви. Сите да се убијат. Разбравте ли? Не разбравме. Заради лутината кон маскираниот сите не уапсија, ќе не обесија таму. Тој што се плаши од бесилка, нека не доаѓа со мене. Ајде сега да видиме. Кој доаѓа со мене? Плашливци! Сите се плашите од маскирањето, така ли? Немој така да зборуваш, Димитри. Јорги е во право. Треба да се информираме од нашите луѓе. Да видиме дали имаат преземено некои мерки. Па потоа да действуваме. О, моја Хатиџа, о, о. Ајде. Доста многу претпилуваш. Ако, нека биде многу. Чекај да видам што да ти дадам уште нешто. Земи, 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 ајде. Добро, молчете сите и слушајте ме сега. Ќе ја кажам радосната вест. Ајде, кажи ја тогаш радосната вест. Е, не кажувам. Прво, си го сакам муштулукот. Муштулукот, па муштулукот. Па ти реков прво веста, па после муштулук. Јас, што ти реков тебе, Рами Сефенди? Си го сакам мојот муштулук. Ајде, дај ми го. Колкав муштулук. Е, бога ми, Рами Сефенди, веста е толку голема, така да според тоа треба да дадеш. Види, Фатма. Ако веста не е радосна, ќе ги земам парите назад. Така ли велиш? Кога ќе ја слушнеш веста, ќе треба да станеш да играш чочек, да играш, Рами Сефенди, да играш, а? Бога ми, во право е мајка ми, а? Господе, господе, што вест ке беше ова што ќе треба да станам да играм? Размисли. А, размислив, размислив, не ми текна, кажи. Добро, тогаш да кажам ли? Хатиџе? Ајде бе, нема муштулук од мене, зашто не кажуваш? Врати ми ти парите. Не, не ти ги давам. Врати ги, Фатма. Не ги враќам. Врати ги, реков. Не. Како бе? Не ти ги давам. Хатиџе, премина ти ме вам остави. Остави ги, јас ги спечалам во овие пари. Што рече ти? Така. Дедо, дедо ке станеш, Рами Сефенди. Ја? Дедо ке станеш, Рами Сефенди. Хасан, жена ти е бремена. Како се случи?
стрелата излегла и ја погодила целта. Хасан! Е, машала, машала. Убаво ми изгледаш, Джабар Ефенди, машала. Добар си, добар. Благодарам, благодарам, госпоѓа Медија. А, јадеш. Се надевам, не те вознеми. Не, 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 никако. Ако сакаш, можеме заедно да јадеме. Не, не, јас јадев, благодарам. Тебе нека ти е на здравје. Човек кога живее сам, му се случува често пати да заборави да јаде. Е, во право си. Со едно крило птица не лета, Джабар Ефенди. Во право си. Јас сакав да се видам со тебе во врска. Знам, знам, знам. Те интересира моето трло. Токму така. Ти сакаш да го продадеш, а јас сакам да го купам. Е, па штом ти сакаш? А и Господ, ако даде, ќе се договориме. Дај Боже така да биде. Добро, тогаш ајде да влеземе внатре да позборуваме, а? Ајде, ајде да поразговараме. Направи му на Хасан. Повели? Благодарам. Не пиеш ли? Не, не пијам. Дај ми една мене. Рацете да ти се позлата. Да здравје. Катиџе, чекере паре. Значи, времена си. Немој така да велиш, Хасан, се срамам. Е, што има тука за срамење, Хатиџе? Во право е, машти. Што има за срамење? Мојата убава ќерка со бело лице. Душичке моја. Машко ли е или е женско? Машко. Од каде знаеш? Господја Бедија ни кажа. И знаеш ли колкаво е? Една и пол недела, скоро две. Толку. Катиџе моја шекерпаре, баклаво моја. О, Господе, Господе, колку само ме израдува, колку ме израдува. Фатма, штом велиш дека ќе биде машко? Машко е, машко. Да му го дадем името на мојот покоен татко. Хусейн. Може. Зошто да не му го дадем името на татко ми? Хусумен? Не може. Не е убаво? Не. Хусейн е поубаво име. Подобро звучи кога се изговара, нели? Да кажам ли? Кажи. Види. Еве да речеме дека е тука. Хусейн, синко. Види како звучи. Хусейн. Добро е, добро е. Добро е, нели? Слушнете го ова. Да слушнеме? Тука. Тука. Хусумен, види, се уплаши и падна. Така е, Рамис, така е. Падна, кутриот. Стани, Хусейн, стани, Хусейн, не плаши се. Хусейн, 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 Хусейн. Хусумен. Хусейн. Хусумен, не ли така, женичке? Не знам. Од каде знаете дека ќе биде машко? Може би е женско? Не може толку лесно да се одреди? Да, не може да се знае толку рано. Не е можно тоа, не ли? Машко ќе биде и ќе се вика Хусумен. Машко ќе биде, Хусейн ќе се вика. Хусумен ќе биде. Хусейн ќе биде, реков. Хусумен ќе биде. Хусейн, реков. Хусумен. Добро, Чишко Рамис, зошто се карате? Дајте му ги двете имиња. И Хусумен, и Хусейн. И ќе биде Хусмен, Хусейн. Хусмен, Хусейн. Еј, Господа те благослови, синко. Што убаво рече? И двете имиња да му се дадат. Хусумен, Хусейн. Хусейн, Хусумен. Фатма. Што? Тогаш, Хусейн, Хусмен. Може. Не. Хусумен, Хусейн. Хусейн, Хусмен. Хусейн, Хусмен. Готово. Хусейн, Хусмен. Готово е, готово. Хусмен, Хусейн. Хусейн, Хусмен, реков. Хусумен, Хусейн, реков. Прво Хусейн, после Хусмен. Прво Хусумен, после Хусейн. Чие дете ова, твое или мое? Дојди. Оф.
кој е? На песочен кај макамот, Абдул, господине Дилавер. Полека, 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 облечи се. Е, да ми ја чуваш убаво, Хатидже Хасан. Можеш ли? Ќе чуваш ли? Ја пазам, татко Рамис. Види. Фатма, да не ја пуштаме. Не може, Рамис Ефенди. Мерием, земи го ова. Треба да пие многу млеко, земи. Да земам. Добро, утре ќе ви пратиме уште. Добро. Ама немојте вие да пиете, таа нека пие. Мама, немој да се мачеш толку многу. А, какво мачење? Ти сега си со две души. Ти и Хусейн Хусмен. И ти и Хусмен Хусейн. Ајде, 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 одете побргу да не се прелади мојата Хатидже. Не бај тогаш. Не, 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 не. Одете полека, полека, полека. Не, да не пажи се ти, татко Фатма. Ајде, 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 полека, ајде, полека. Може ли да знам која е целта на вашата посета? Секако дека ќе да знаете, господине Дилавер. Тогаш повелете. Ве слушам. Ме интересира нешто, затоа сум дојден тука. Пред некое време ви беше одземена функцијата. Скоро два месеци се поминати. Одговорете ми зошто не го напуштивте градот. Тоа вас воопшто не ви интересира, господине Абдул. Не знам дали знаете, господине Дилавер, украдена една машина за печатење. Оваа работа ја испланирал еден Еранимајко. Маскираниот го викаат. Сега тој со неговите соработници планираат да издадат вестник во Песочан. Ама... зошто се тоа мене ми го кажувате, господине Абдул? Направив една мала истрага поврзана со вас, господине Дилавер. Причината за која бевте испратени на должност е сомневањето за вашите активности во Унијата во Истанбул. Затоа ве пратиме во Песочан. Да, вистина се посомнева, но тоа не го докажа, господине Абдул. Смирете се, господине Дилавер. Нема потреба да се вознемирувате. Одговорете ми на прашањето. Зошто не го напуштивте Песочан? Мене ова ме интересира. Тогаш да ви кажам. Не го напуштив Песочан за тоа што... Зашто што? За тоа што ќе се оженам со една девојка од овој град. Може ли да знам која е целта на вашата посета? Секако дека ќе да знаете, господине Дилавер. Тогаш повелете. Ве слушам. Ме интересира нешто, затоа сум дојден тука. Пред некое време ви беше одземена функцијата. Скоро два месеци се поминати. Одговорете ми зошто не го напуштивте градот. Тоа вас воопшто не ви интересира, господине Абдул. Не знам дали знаете, господине Дилавер, украдена една машина за печатење. Оваа работа ја испланирал еден Еранимајко. Маскираниот го викаат. Сега тој со неговите соработници планираат да издадат вестник во Песочан. Ама... зошто се тоа мене ми го кажувате, господине Абдул? Направив една мала истрага поврзана со вас, господине Дилавер. Причината за која бевте испратени на должност е сомневањето за вашите активности во Унијата во Истанбул. Затоа ве пратиме во Песочан. Да,
вистина се посомневаа. Но тоа не го докажа господине Абдул. Смирете се, господине Диловер. Нема потреба да се вознемирувате. Одговорете ми на прашањето. Зошто не го напуштивте Песочен? Мене ова ме интересира. Тогаш да ви кажам. Не го напуштив Песочен за тоа што... Зашто што? За тоа што ќе се оженам со една девојка од овој град. Што се случува долу? Строги мерки се превземени, Димитре. Секаде се претресува. Немојте тука да мрднете. А зошто претресуваат? Украдена е машина за печатење. Кај мајка му од полуда. Под дрво и под камења бара. Заглавивме. Останавме овде. Што ќе правиме сега, Димитри? Ќе чекаме. Ќе чекаме до некое погодно време. Пред малку од државниот центар дојде еден доверлив документ, Мазар Паша. Дај го. Излези. Дозволете, господин Христов. Вие можете да го прочитате и пред мене, Мазар Паша. Слушнавте што рече помошникот. Многу доверлив документ е ова. Ве молам, излезете надвор. Вие уште не можете да сватите дека јас сум помошникот на Валијата за регионот на Македонија. И јас имам право да знам што пишува во тој документ. Сега ве молам, прочитајте го на глас. Печатот на Садриазма Халил Рифат Паша. Неговото височество Султан Абдул Хамид Паша наредниот месец ќе излезе на една прошетка околу земјите на империјата. Се информираат сите одговорни на регионите кои ќе бидат на патеката на прошетката на султанот да започнат со подготовките да преземат одредени мерки на предпазливост. Наведената информација треба да остане во голема тајност. Исто така, никој не смее да дознае за оваа информација. Овој документ е лично подпишан од Садриазмот Халил Рифат Паша. Оваа информација ќе остане помеѓу нас двајца, се додека не примите втора наредба. Што читаш, бе, море? Данте, божествена комедија. Данте, божествена комедија. Така ви стана животот. Што да правиме, ете така бидна? Море, магар едно. Таков сум. Ајде, тргни една. Се плашам дека ќе ти го наплатат ова. Види, бабо, немој да ја изгориш зарифе. Ќе добиеме внук?
Јас ќе станам дедо. А јас ќе станам баба, Рамис ефенди. Нека дојде прво на свет. Нека дојде. Нека дојде, па ќе седне в скут кај дедо, ќе му ги земам рацете и ќе му ги мирисам вака, после ќе земам, ќе го касам за ноджињата. Вака, вака, после ќе му ги земам в уста, вака. А, нека на здравје, нека ти. Рамис ефенди. После, нека порасне, па јас ќе го научам да се качи на чамуш. Нека се качи. После да молзе млеко. Да молзи? Да продава млеко. Потоа да вика, млекар, млекар, млекар. Рамис ефенди, Господ почна да ни се смее. Види, нашите животинчиња ги вративме назад. Девојчето ни е бремено, внукот ни е на пат. Ти ќе станеш дедо, јас баба. Треба да ставиме една амајлија против уроци. Да, да земеме. Добро, добро, ќе земеме. Со Господ на помош и на другите керки нека им излезе некоја среќа. На Вахиде не излегува. На Зарифе не може. Зошто не може на Зарифе? На Зарифе нема да излезе среќа. Што зборуваш ти така, не разбирам. Зарифе е моја керка и јас знам дека Господ ќе ѝ подари многу убави денови нејзе. Не сакам така да зборуваш. Господ е голем и нејзе ќе ѝ подари среќа. Молчи те молам, молчи. Фатма, јас знам што зборувам. Што зборуваш бе, човеку? Кој да ја побара Зарифе, јас нема да ја омажам се додека не посака самата. Не слушна ли денес што рекоа? Кој што рече? Алекс на Зарифе. Слушнав. Како земјата и сонцето ќе биделе далеку еден од друг, немало да се спојат, ама пак ќе се сакале еден со друг цел еден живот, а ние нема да им дозволиме да се видат, нема да им дозволиме да се земат, да бидат заедно, да се венчаат. Не. Не може такво нешто. Не може, не може, никако не може. Така. Така е. А и ние колку и да не им дозволуваме на децата, тие пак ќе си се сакаат еден со друг. Рамис ефенди. Молам. А ако направат некоја лудост, Господ да чува, а? Не, нема да прават. Од каде знаеш? Јас знам. Ја познавам Зарифе. Си ја познавам ќерката. И Алекс го познавам добро. Алекс многу ја сака Зарифе. И не сака ниту еден лош збор да слушне за Зарифе. Не сака. Така ли велиш? Така велам. Вака. Цел живот ќе се сакаат, ама никогаш нема да бидат заедно. И цел еден живот нема да бидат среќни. Ете бак. Цел живот ли? Цел живот, цел живот. Вахиде? Вахиде, да поразговараме малку. Вахиде, те молам, послушај ме. Сушто викаш, бе? Сакаш татко ми да слушне? Ако треба, нека слушне. Ајде. Те молам малку да поразговараме. Кажи, те слушам. Тука, долу. Што е, што сакаш? Знам. Знам дека си лута. Ти поверував. Ти се доверив. Доктор си. Помислив дека правиш добро. Ама во право си бил Мустафа. Јас сум неписмена селска девојка. Не ми сече умот толку. Всушност,
Ти си бил доктор кој... Наместо да лекува рани, тој ги отвора. Јас не правам ништо лошо. Само те заштитувам тебе и твоето семејство. Кога одлучи да не заштитуваш нас, кога ми велеше дека ме сакаш, кога велеше дека сакаш да се ожениш со мене, колку лесно ти било да натераш девојка да се заљуби во тебе, и тоа селска девојка, да ме гледаш во очи и да ми кажеш дека ме сакаш. Те мразам. Те мразам. Те мразам. Ме слушаш ли, те мразам? Те мразам. Јас те мразам тебе. Донесе? Ајде да ги ставиме. Добро утро, татичко. Добро утро, татичко. Добро утро, девојчиња мои. Добро утро. Дојдете, дојдете да ве бакнам, дојдете. Дојдете да ве бакнам. Добро утро, Фатма. Добро утро, дедо Рамис. Ајде, девојчиња, Хатидже. Не, Хатидже, ја нема, таа се омажи. Вахиде, Зарифе. Ајде, дојдете сите, наредете се тука, ајде! Фатма, што се случува, бе? Што се случува? Сега ќе плетеме джемпер, елек, патики за нашиот внук. Сега ли? Сега велам, а не ти велам тебе. Ти терај си ја твојата работа, ајде, ајде! Одам, одам, плетете, плетете се што треба за мојот внук. Не ли е така, ќамуш? Каде ли остана, ајде! Ајде, одиме, одиме. Одиме, бе? Одиме, ќамуш. Каде сте? Ајде, ајде, ајде. Одиме, ајде, што чекаш? Ајде, дојдете, имаме многу работа. Мајко, што ти е тоа во раца? Ајде, ќамуш, ајде, ќамуш. Ајде, бе, ќамуш. Ова е штит, а ова е меч. Вака, кога спорвам, ќе разбереш. Ајде, имаме многу работа. Треба да плетеме джемпе, елек и патики за внукот. Дојди ти да видиш како се плете, ајде. Мамо, ти знаеш дека јас не сакам да плетам. Кога ти велам дојди, ќе дојдеш. Плети, ќе плетеш. Дојди, ќе дојдеш, плети, ќе плетеш. Тетка стана, тетка стана. Ајде, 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 бргу, ајде. Ајде, ајде, полека, полека. Шекер паре моја, баклава моја, да не настинеш. Не грижи се, маженце. Мерем, ти ја оставам Катидже, ти да се грижиш, да ја чуваш, да не ја влезе раката од топло волата. Ти воопшто не грижи се, ајде се остави. Ајде, довидување. Ајде. Довидување, довидување, довидување. Довидување. До се знаете, бе, будалчиња. Таа ми е сопруга. Мерем, како што ти реков, убаво да ја чуваш. Мајката на мојот буцко. Добро, добро, ајде. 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 Оди. Ајде. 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 Орелски крила. Как да си метнех и в наши страни да си прилепнех. Орелски крилја, јас да си имам, да видам Стамбол, тебе да те видам. Две обратни правиш, а две прави. Мамо, ма ништо не можам да направам. Ова не влегува во ова внатре? Ете, види како влегува. Види како влегува моето. Видели како помина? Ти ги погодуваш тие парчиња метал во воздух, ова не можеш да го правиш, Вахиде, срамота. Што се смеете, бе? Ете, не можам, ме фаќа сиклет. Добро, Вахиде, добро.
Ајде, земи го ова врака. Види ги девојчињата како прават се. Браво за вас. Е, па тоа и јас го правам. Тоа го правиш. Каде е Зарифе? Па не знам, доаѓаше позади мене. Каде е тогаш Зарифе? Зарифе! Што се смеете, бе? Ајде, гледате там. Ајде, ајде. Ајде, земи го врака. Земи, ајде. Две обратни, две прави. Ете вака ќе правиш. Вака ќе префрлаш. Вака ќе повлечеш. Ајде да видиме. Ајде, ајде. Аман, мамо, не можам. Не можам. Ете, не можам да направам. Две обратни правиш, а две прави. Мамо, ма ништо не можам да направам. Ова не влегува во ова внатре? Ете, види како влегува. Види како влегува моето. Видели како помина? Ти ги погодуваш тие парчиња метал во воздух, ова не можеш да го правиш, вахиде срамота. Што се смеете, бе? Ете, не можеме, фаќа сиклет. Добро, вахиде, добро. Ајде, земи го во врака. Види ги девојчињата како прават се. Браво за вас. Е, па тоа и јас го правам. Тоа го правиш. Каде е Зарифе? Па не знам, доаѓаше позади мене. Каде е тогаш Зарифе? Зарифе! Што се смеете, бе? Ајде, гледате там. Ајде, ајде. Ајде, земи го во врака. Земи, ајде. Две обратни, две прави. Ете вака ќе правиш. Вака ќе префрлаш. Не можам. Вака ќе повлечеш. Ајде да видиме. Ајде, ајде. Аман, мамо, не можам. Не можам. Ете, не можам да направам. Хатиџа, зошто креваш толку тешко? Е, што ќе ми биде ако носам тешко, Мерјам? Е, како што ќе биде? Бремена се. Не чуе, некој ќе помисли дека утре ќе се породам. Само пред Хасан сум таква. Што? Пред Хасан си таква? Знаеш, кога тој се разболе, душата ми ја извади. Е, сега јас му враќам. Да. Е, добро тогаш. Ама, ајде сега, влези внатре и седни малку. Одмори се. Ајде. Е, тогаш јас ќе одам да подготвам јадење. Ајде, добро. Подготви. Е, ајде. Ајде. Госпоѓо Мерјам? Господине Дилавер? Сакам да зборувам нешто приватно со вас, ако може. Добро. Влезете, влезете внатре да ви сварам едно кафе. Ајде. Благодарам. Благодарам. Јас сакав да поразговараме малку насамо. Ако ми дозволите. Навистина? Мхм. Може ли да пешачиме? Да пешачиме? Секако може. Дилавер, господине. Добро утро. Исто и на тебе, Зарифе. Нете, сите вела дека заради Зарифе, Алекс не се ожени. Добро, каде оди вака? Господја Мерјам, тоа што ќе ви го кажам, ќе ве зачуди многу. Навистина? Навистина. Знаете, знаете дека бев отстранет од функцијата Кајмакам? Знам, многу ми беше жал. Ви благодарам. Ама, јас се уште сум тука како што гледате. Не отидов. Затоа што не можев. Поради една многу, многу важна причина. Останав тука затоа што многу ми е тешко да ви кажам. Господја Мерјам, како што ви реков, тука
сум затоа што причината поради која останав тука господјо Мерјем, всушност сум во многу тешка тешка ситуација господјо Мерјем. И за да се спасам од оваа ситуација ми треба вашата како да кажам помош ми треба. Господјо Мерјем, накратко кажано сега ќе ви кажам ве молам да не се лутите. Ве молам. Не верувам дека би се налутила. Зошто да се лутам? Јас викам да се земеме. Може ли да се случи вакво нешто, а? Секој ден доаѓам тука. Секогаш ќе доаѓам. Секој ден ти кажувам колку те сакам. Повторно ќе кажам. Ќе те сакам до крајот на мојот живот, Алекс. И што со мене? Сакате да се ожените со мене? Да. Не. Поточно, не е баш така. Како не така? Тогаш како? Всушност, јас не зборувам за вистински брак. Вие знаете дека тука издаваме еден весник. Знаете, тоа е многу тајно и не се знае дека јас сум замешан во таа работа. Бидејќи сум разрешен од функцијата, единствената причина за која би останал и никој да не се посомнева е тоа да се оженам со вас. Така ќе имам причина. И никој нема да се посомнева, господјо Мерјем. Дали ме разбирате? Или можеби не ме разбирате? Господјо Мерјем, добри ли сте? Добро сум. Јас се извинувам. Се извинувам. Не, нема ништо. Јас се извинувам, погрешно разбравте. Јас не ви објаснив добро. Го повлекувам зборот, господјо Мерјем. Го повлекувам зборот. Да одам, господине Кајмакам. Ги имам оставено листата. Да одам. Да видам сам. Господјо Мерјем. Ве молам, простете ми. Простете ми. Да мислиме дека воопшто не сме разговарали околу ова. Може ли така? А? Може ли? Деца, кој ќе ми ги изброј годишните времења да видам? Мето, изброј ги ти.
Пролет, лето, есен, зима. Пролет, лето, есен, зима. Браво. Сега кој ќе ми ги наброи деновите? Алекс, може ли да поразговараме малку? Секако. Деца, вие продолжете. Повели дедо Попе. Што има? Алекс, многу ми е жал. Јас морам да ти го кажам ова. За жал... Морам да те отстранам од должноста во ова училиште, Алекс. Што? Не ќе можеш да бидеш учител во ова училиште, Алекс. Зошто го правите ова, дедо Попе? Сгрешив ли нешто? Не разбирам, дедо Попе. Тој човек го побара тоа, нели? Господинот Христо. Оваа наредба од него дојде, нели, дедо Попе? Секако. Секако. Дава толку пари за помош на црквата. Од него ли дојде оваа наредба, дедо Попе? Освести се веќе, Алекс. Ова наредба дојде директно од архиепископот. Архиепископот не прима ничија друга наредба. Се гледа. Се гледа дека од никого не прима наредба. Се гледуваш малку, Алекс. И јас не сакам вака да биде. Ти самиот сакаше вака да биде. Ја изгуби целата своја почит, нели? Јас, дедо Попе, до ден денес го правев тоа што го знам. Од никого не примав наредби. Ниту господин Христо, ниту пак некој друг не може да ме подкупи со пари. Каму да имаше црквата токава почит, дедо Попе? Алекс... Што ме така, Попе, така нека биде. Господ е голем. Сега дозволете ми да се збогувам со децата. Зарифа? Алекс. Од каде доаѓаш? Од кај дрвот. А, така ли? Да. Го видов парчето што си го врзал. Но, ти не си на училиште? Мене од училиштето ми избрка. Што? Ама како може така? Така требало. Многу ми е жал, Алекс. Ти си многу добар учител. Што ќе права децата сега? Ќе дојде друг учител и готово. А ти? Јас ќе почнам да работам со дедо ми. Алекс! Абе, ние те предупредуваме, ама ти не слушаш, а? Што сакате од нас? Губете се од патот. Ако те видиме со девојка муслиманка, лошо ти се пишува, ти реков. Се сеќаваш ли бе? Ми се од патот, што сакаш од нас? А што ако не се тргнам? Нека си оди, Зарифе. Мене кажете ми што имате. Не може. Сите заедно ќе зборуваме. Еј, тргнете се од нас бе. А што ако не се тргнеме бе? Немој повеќе да ме нервирате. Алекс! По девојката бе, удри! Алекс! Удри! Удри! Алекс! Удри! Алекс! Удри ги! Удри ги бе, удри ги, удри! Боли, а? Боли, удри, удри!
Ајде, достави ме, да си одиме. Ако не земеш Македонка, ваков ќе ти е крајот. Мустафа, сакам да те прашам нешто. Прашаме, чичко Рамис. Сега вие сакате да го смените од власт неговото височество господарот Абдулхамид Хан. Да. Да кажеме дека го сменивте. Што ќе се случи? Ќе се создаде устав, чичко Рамис. Ќе имаме парламент. Нема ли да има одговорен за државата? Ти кажав, ќе имаме парламент. Ќе имаме парламент? А колку луѓе ќе има во тој парламент? Може би 100, може би 200, може би и повеќе. Ќе има 200 одговорни? Султанот ќе биде одговорен, ама неговото влијание ќе биде ограничено. А, значи една глава да не управува со телото, така ли? Кажи. Сега, Димитри, слушате ме внимателно. Зборувајте, слушам. Наредниот месец, султанот Абдулхамид Хан ќе дојде во посета на Македонија. Навреме, ќе ви ги кажам сите потребни информации и се што треба да направите. Значи... Да. Епа, јасно е што сакам од вас. Сакам да извршите атентат врз султанот Абдулхамид Хан. Ти сакаш да го убиеме султанот Абдулхамид, така ли? Убаво разбрав, така? Да, така е. Што велиш? Многу ми е мило што нам не ја додели оваа работа. Да знаеш. Да, и јас така си мислев. Известно време, не се појавувајте наоколу додека не добиете информација од мене. Ме разбирате ли? Во ред. Разбрав. Ги известили одговорните луѓе за моето патување во Македонија, Паша? Да, височество. Мустафа, немој, не си гре со чамуш. Види, Мустафа, сега ти оди си полека по овој пат до кај Кајмакамот. Јас ќе одам од тука да го продадам лекото. Ворет? Сакам да те прашам нешто вечерва. Да ни проработи мозокот. Е, ајде. Ајде? Ајде. Ајде, ќе се видиме вечерва. Ајде, бркај работа. Работа. Кој се оние, бе? А? Некој лежи на земја. Зарифе! Зарифе! Кирко! Алекс! Зарифе! Зарифе! Алекс! Што ви се случи вам? Има ли некој? Има ли некој? Има ли некој? Господине Ахмед! Дојди, дојди, помогни ми! Дојди! Дојди да ги кренеме! Да ги кренеме! Ахмед Ефенди! Дојди ваму! А, Јорго, дојди, дојди, помогни ми! Види што историја на децата! Дојди! Дојди да им помогнеме! Дојди да ги кренеме! Јорго! Дојди ваму, бе! Пу! А?
Mustafa! Mustafa, dojdi! Mustafa! Mustafa, dojdi! Mustafa, dojdi! Mustafa! Mustafa! Zarife! Kjerko! Što vi se sluči? Koji vi go stori toa? Koji vi go stori ovo prokleta je? Koji vi go stori prokleta je? Sram da vi je, nasite vam! Sram da vi je! Odajte si, kakvi sosedi ste vi je, bre, odajte si! Čičko Ramis? Dojdi Mustafa! Trčaj Mustafa, Čičko Mustafa! Vidi, vidi Mustafa, gledaš li što im storile? Gledaš li što im storile na desetom? Što storile? Alex! Čičko Ramis, donesi ja vednaš količkat. Količkat? Ajde, moram ja dodim ja doma. Količkat? Zarife? Se ušte niste tuka, ble! Trgnete se me! Trgnete se me! Čamuš! Brzo! Brzo! Čamuš! Ajde! Ajde! Ajde, Čamuš! Brzo! Brzo! Alex? Dođam! Odi me! Čamuš! Dojdo, Mustafa! Ajde, pobrzaj! Dođi, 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 dođi! Ajde, Mustafa, ajde! Ajde, tak i kreneme! Kreni, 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 taka poleka, poleka, poleka! Alex! Aleksinko, stani! Ajde, kaži nešto! Kaži nešto! Мирием, те молам, кажи ми, што се случи? Зошто си вознемирена? Што зборувавте со кајмакамот, а? Нешто лошо ли ти кажа? Не е ништо. Тогаш зошто плачеш, ако не е ништо, кажи ми? Не е ништо, онака плачам. Јасно е што сакам од вас. Ќе ви ги кажам сите потребни информации и се што треба да направите. Не се појавувајте наоколу додека не добиете информација од мене. Говорете. Тогаш ќе чекам вести од тебе. Ја имам син! Гусмен ќе се роди! Здраво, господине Лјутфула! Добар ден! Ја имам син, ќе се вика Хусмен! Ајде, сосреќен! И благодарам! Татко Рамис мени Хусин, но јас се вам Хусмен! Чекај! Чекај, тетка Ѓул! Да си жива, ќе имам син! Ќе имам син! Син ќе имам, ќе се вика Хусмен! Ајде, ајде со здравје, ќе имам син! Ќе имам син! Господин Агоп! Треба да ти кажам нешто многу важно! Кројачот Хасан ќе стане татко! Кажи што ќе кажеш, луд кројач. Јас, кројачот Хасан. Кој ќе стане татко? Јас, кројачот Хасан. Јас ќе станам татко и тоа на Машко, татко на Хусмен. Нека е со среќа. Благодарам. Ајде, ајде, пријатно. Го познавате ли Хусмен? Не го познавате. Тоа е мојот се уште нероден син. Мојот син Хусмен. Ајде, ајде. Ќе имам син! Од каде знаеш дека ќе имаш син? Бедија би кажа. Сигурно не измислува. Ако го кажала, бедија вистина е. Јас самиот ли го измислувам ова срамота. Љубоморна. Ти си лош. Пријате! Ќе имам син! Глупав си, Дилан. Глупав, глупав! Како може да кажеш такво нешто? Зарем така се запросува жена? Уште си велам дека ова ќе биде моето оправдување. Оф, оф. Ема каму? Хасан, брате, ќе ти објаснам се од почеток. Прво јас да ти кажам. Јас не сторив ништо лошо, немав никаква лоша намера. Ти ништо не стори. Јас сторив се. Што си направил ти, а? Ќе бидам татко, ќе бидам татко. На вистина? Ајде, нека живо и здраво, нека.
Мамо, доста еве, гледаш, не можам веќе, не оди, не можам. Ајде, дај ми го тоа да го видам. Дај да го видам. Те, Вахиде, јас толку многу сум видела. Сум била во градот, но колку тебе неспособна не сум видела. Ти не знаеш ништо друго освен да пукаш со пушка. Девојчиња, видете, сестра ви исплете калчунки и во средината, видете, има дупка. Ајде, ајде, ајде. Не можам веќе, топлина ме удри и толку од мене. Доста. Земи го тоа во рака. Ако не го научиш тоа, што ќе облечат твоите деца, ајде. Јас не размислувам за деца, мамо. Види, види, боже, боже, зошто да немаш деца? Затоа што не размислувам да се мажам, затоа. Е, види, види. А зошто не размислуваш да се мажиш? Не, па така, не мислам. Добро, ти немој да се мажиш. Ниту Зарифе нема да се мажи, ворет. Ниту јас нема да се мажам. Ниту јас. Гледаш ли каков пример им даваш на сестрите? Немојте да се мажите. Останете дома сите до едно. Вахиде! Вахиде! Фатма! Фатма! Што се случува, бе? Тато? Фатма, помогнете! Трше, Вахиде. Фатма! Фатма! Помогнете ни! Вахиде, помогнете ни. Прво Зариф. Ајде! Алекс? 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 Случува, девојчиња? Вахиде. Оваа крпа. Земи и држи му ја цврсто на глава. Добро. Не е при свест. Господе, Господе, чувај ми ја ќерката. Те молам. Господе Боже. Што се случува? Мустафа. Кажи што се случува. Рамис ефенди. Молам. Треба да му кажеш и на ветеринарот за ова. Да не се загрижи човекот за внук му. Зарифа? Добра ли, Зарифе? Мустафа, кажи, кажи. Хатиџе прашува. Добра ли е? Добила тешки удари во главата. Ама ќе се опорави. Ќе се опорави. Слушна ли, Фатма? Алекс се освистува. Зарифе. Алекс се освистува. Алекс. Алекс. Добре. Алекс. Лиси, Зарифе. Добре ли е, Зарифе? Добре, Зарифе е добро. Не мрдај. Алекс, немој да мрдаш. Може би некој пршлен ти е скршен. Не мрдај. Зарифе. Ајде, мала моја, секи биде во ред.
Dečičko Ramis. Molam. Dečičko Ramis. Molam. Prostete. Prostete mi. Prostete. Prostete mi. Не можев да ја заштитам, Зарифе. Простете ми. Простете ми. Простете ми. Прости ми, тетка Фатма. Прости ми. Зарифе. Зарифе. Тато. Зарифе, види ги отвара очите. Кажи. Мама. Кажи. Ние не сме грешни. Случайно се сретнавме. Само... Само разговаравме. Се колнам, не сме грешни. Да, се колнам. Само разговаравме. Толку. Алекс. Алекс, кажи ми, кој ви го направи ова? Кој го направи ова, Алекс? Алекс.